Три лица се уапсени и задржани во полиција по синоќешната престрелка во Тетово. На инцидентот му предходела расправија во едно од казината во центарот, помеѓу 34 годишен тетовец од една страна и уште две 43 годишни лица, едниот исто од Тетово, другиот од Лавце. Откако излегле надвор, започнало пукањето. Во синоќешната престрелка овде во строгиот центар на Тетово се пукало и со пиштоли и со автоматски пушки. За среќа, освен материјална штета, нема повредени во инцидентот. Куршуми завршиле во три трговско-угостителски објекти. Оштетени биле и две возила, како и балконска врата од стан во зграда во центарот. Никој од околните објекти не сакаше да зборува пред камерите. Граѓаните пак изразуваат загриженост за се почестото насилство низ улиците. Треба поголемо внимание да се даде на и акцент на тоа, со оглед ситуацијата како е, напнатоста како е, тоа е. Секој воздржан треба да биде и со добра мисла дома да излага. Мислим дека воопшто не е безбедно. Значи, еве, ја како што гледате со дете, сум секој ден на оваа релација, ова е строг центар на град, значи не е нешто периферно, периферен дел, така да воопшто не се чувствувам безбедно. Нула нема во обезбедење овде. Ево, дома не можеш да будеш обезбеден, камо овде во плаштат. То ја ти гарантирам 100%. И вика мора полиција многу пута што се дешава нешто, ништо не чуват, не да идат. Кај немамо коли, немамо он, не, за мене покасно може да се уништи цела фамилија, они не... Нема за тоа. То не е добро. Пукање, без везе група е што се... И то мафијаши што пуцање, то оштечени локали, то е штета. Полицијата бара уште десетина други лица, за кои се предпоставува дека се вмешани во престрелката. Увидот е завршен, а истрагата продолжува, се додека не се утврдат причините за инцидентот.